зрачиш на сината, тој ќе го добиеш за возврат, ќе ви рече тој. Го нарекуваат македонскиот виртуоз на гитара. Тешко ли е да се заслужи оваа титула? Отворено и искрено, неформално, со Дамјан Печиновски. Спомнавте Владко Стефановски, па неизоставно е, нели секогаш кога ќе го споменат вашето име, неизоставно името на Владко Стефановски били велатујето или тој самиот име изјавено во едно интервју дека вие сте единствениот негов наследник, ако можеме така да кажеме, а вие велите не, јас се родив, Владко е легенда, во ред, но тој бил во едно друго време, создавал нешто друго, јас во едно друго време што има потреба да создава нешто друго, нели? Да, па како што ви кажав, Владко има точната формула за да мислам, го сакаат и луѓето што не слушаат гитарска музика. Владко е легенда, напишал и прекрасни песни со Леписов, музичар што многу го почитувам. Сега е друго време, значи многу е тешко да живееш од овој, да си изменаджираш себе си. Така што многу малку свирам инструментална музика и ова што го свирам, повеќе се оние настапи ги со Шајн, каде што свириме комерцијална музика, мораме од нешто да живееме. така што ете, и јас барам некоја формула да најдам се да можам да свирам почесто со нешто сакам да го свирам, зашто повеќе луѓе да дојат на концерт. Инаку, ако што посложена музика свириш и што по-неразбирлива за обичајот народ, тоа помалку луѓе ќе дојдат на концерт. Еве една споредба, ако имаш двајца програмери, едниот ја направил програмава системот на НАСА. Добро. И тој, и кога ќе дојде тој да го презентира тој систем, ќе дојдат тројца и ќе речат: аха, добро, значи разбираме. Да. А оне што направил, да речеме, играта Pokemon Go, имаш сите, разбирам. Така, а можда, може би за таа игра да не направиш, не ти требало нешто друго. Ама веројатно е поголем предизвик да се биде ваму кај што е НАСА, изумителот, па да се работи на израз кој што тебе ти се дупади или ти лежи. Ако не можеш да преживееш од тоа... Па добро, Шајна, тука си го... Да, ќе правиш покемон игри. Е, тоа е тоа, значи, така, покемон и другото. Така ви кажем, ја барам некоја измеѓу, некоја формула, да имам точната формула. Така што не се гледам себе си како наследник. Јас би сакал да можам да наследам, да ги наследам неговите концерти и хонорарот што го зема. Ако тоа е можно. И ако сака да ме покани, јас сум тука. Да, да, работка би. Да, како не, како не. Добро. Ќе ми биде чест, особено. А зошто мислите дека токму Владко Стефановски рекол дека сте некој кој што може да ве наследи? Што е она што гитаристот го прави поинаков или не знам, утра талентиран или подобар или најдобар во своето време од другите? Еве како некаков рецепт за сите некои што не гледаат сега, а сака да или нели веќе љубов кон гитарата голема. Многу вежбање? Талент плюс имате, мислите дека? Мислам дека повеќе, она што сум го постигнал, повеќе ми е постигнато со работа. Со работа. Тој талент, бидејќи сум таков, кога сакам нешто, буквално се ќе направам. И 12 часа музика. Да. Кога сакам нешто, се ќе направам за да го добијам. Да, така и во љубовта? Па не знам, најверојатно. Фатив на препад, заљубен сте? Да, цело време јас сум заљубен. Не, знам, тоа е добриот политички одговор. Ако немаш љубов, не можеш да свириш. Значи, мораш да свириш, да се решиш, не е... Не, сакам да прашам дали има, или она што го сакам, ќе биде моја. Тоа ми беше моето. Како не? Ти разбирам. Љубаво ми е, така? Добро. Кажете ми, Лондон, Мелбурн, Сиднеј, Белорусија, ќе одиме секаде посебно или ќе ни кажете, можам и секаде посебно, ќе стигнеме и до белорускиот претседателски оркестар? Да, од каде да почнеме? Ајде, од кај сакате? Како тргна, всушност, од тие YouTube, кој беше првиот, да речеме, поголем, вака драк, да речеме, спомен на настап некој кој што, нели бил нешто, вау, посакуван?
Па на гитар Идол, кога ме одбра меѓу доста таму имаше пријавени гитаристи, ме одбра во 12-те финалисти, 8-те од жири, тоа беше така нешто поголемо, најдно се наоѓаш на голема сцена. Пред тебе свирел Стиви Вај и сад ти треба да си спреме. Да го оправдаш, не се сподобна тази сто сцена. Да го оправдаш, така што тоа беше така некој поголемо, да речеме ова, интернет публиката запозна од таму и она што беше на лайв, концертот. Така што, така некако, тој ми беше тој така поголем. Тоа беше чекорот пред големите чекори. Да, чекор. После тоа следуваја неколку настапи во Бугарија, имав во Лондон, пак неколку пати свирев. Заедно со Емир Хот имавме некоја концертна турнеја, мастер-клас. 2013 беше настапот со председателскиот оркестар на Белорусија, супер доживување. Како е тоа супер доживување? Што значи тоа? Како да ви обрашам на... Што значи председателски, веројатно е најдобар. Да. Звучи опасно и така е. Да, звучи опасно. Значи голема дисциплина на сите музичари, 50-70, не знам колку беа на сцена заедно со диригентот. И голема одговорност. Што свиравте? Што беше? Што? Свиравме една композиција што ја компонираме заедно со диригентот, а беше земена од еден онлайн надпревар. Идејата беше земена од таму, па ние средивме како една целосна композиција. Тоа го свиравме и бидејќи беше концерт на рок кавери, на собувај пејачи. Ја освирав исто и Purple Rain по инструментална верзија. Важно е моментот на инспирација, односно кога си на сцена, публиката и повратната енергија од неа е најважна. Да. Тоа е најважно кога свириш? Што е најважно? Па кога си на сцена, едноставно си ентертейнер. Значи, без разлика што ти се случувало во текот на денот, ти луѓето се дојдени таму да се поминат добро. Ти мораш да ги воодушевиш. Да. И така што мораш да дадеш се од себе за да им пренесеш позитивна енергија, за да ти дадат возвратна и за да биде концертот успешен. Да. Некој има некој концерт на кој што велите, уф, ова беше чудо, ова мислев, ова сакам да ми се повтори? Обично кога имам енергија во мене, кога имам, тоа ги сум, како да кажем, на добра рака, на good hand, тогаш концертите поминува добро, луѓето гледаат дека ти имаш енергија и нема како тоа да остане незабележано. Да, колку хриљани се задоволни од тоа што, не знам, Чехткар, па еве сега Дамјан, па не знам, Папа со својата музика и да. Не знам, уште куп луѓе кои што доаѓаат од Охрид или не знам, колкава е потребната или дали е доволна таа поддршка која што ви ја дава? Па, добиваме супер поддршка. Значи сите оние што се речам музички поедуцирани, од сите нив имаме поддршка. Така што сега потребна е и од нив, потребна е и од медиуми, потребна е од спонзори, од сите е потребна поддршка. Да. Така што што се сонува Дамјан, што би сакала еве така да се сидите да го правите она што сакате. Како оној Насан или што е научникот во она, и да имате добар менаџер кој што ќе менаџира не знам колку концерти во годината, тоа е некој концепт на па, на убаво ќе ми е така. Моментално ми е добро, значи јас си го живеам уствари својот сон, го правам она што сакам да го правам, но знаеш како на луѓе во не никогаш не ни е доста. Сакаме да имаме, не знам, секогаш да е да сме подобри, да одиме напред, бидејќи тоа е она што не води во животот, да бидеме подобри. Подобри што повеќе настапи, што повеќе луѓе да дознаат за она што го работиме, да запознае што повеќе луѓе.
супер. Да, и да го правиш она што го сакаш. Да. И да не ми се изгуби енергијата и желбата за да свирам и за да. Така, и да не биде создавање музика само заради пари, така? Тогаш би било па другата страна. Да. Да. Има еден проект кој што веројатно ќе се случи каде треба да бидете на сцена, односно да делите сцена нели пред вас или по вас музичари од вау калибар. Тоа е исто така. Велите, немам некоја посебна трема, освен некој адреналин кој што ме води да бидам, да не ме чека да бидам најдобар, туку од првиот момент да бидам најдобар. Па мораш да го имаш тој адреналин, кога ќе настапи на сцена. Мора да имаш таа енергија, да дадеш таа енергија за да луѓето рече вау, дечки ве се фул со енергија. Ке се случи ли тоа, бараме во најава, така вели да Романија? А, во најава е, тоа е еден концерт во Романија, се надевам, уште сум во преговори. Тогаш не би зборувано. Таму свирев во на тоа се вика фестивал Зио Гитаровар. Јас свирев на број 2 и број 3. На број 3 беше многу интересно, бидејќи во заедно во бендот мој свиреше Стиу Хам, басист на Джо Сатриани. После имаше джем сешн, каде што свирев со Дженифер Батен, гитаристката на Майкл Джексон. Супер, да. Кој беа други? Има доста познати имаше, не знам, дали тие музичари од таков калибар гитаристи знаат да дојдат и да ви кажат добро е ова што го свириш? Па да, зависи колку се кул. Тоа се работи за карактери. Секој со различен карактер. Да, колку вие сакате да отидете до нив и да прашате нешто што ви интересира, да ви интересира ли нешто, да украдеш од занаето? Има ли нешто што може да се доучи од таков не, од секој музичар можеш да научиш по нешто. Мислам, од добриот како да свириш добро, од лошиот како не треба. И така. Да. Или кај да го најдеш добриот менаџер па да ти изменаџира. Да. Може би тоа е. И оне што нема од тука раде. Упредско лето, што е она што ќе се представите на публиката? Упредско лето, 4 август, Куба Либре. Денот на упредско лето, така? Да, исто, роден ден. Да, роден ден. Ке се представам со моето трио. Имаме композиции, значи како што кажа, джипси джез аранжмани на познати еверегрини, значи имаме Кажи зашто ме остави, Еден вакнеш, Ми вети ти, после еверегрини Девојко мала, спотот што излезе неодамна. Друго имаме неколку македонски теми, калајдиско, некои македонски народни теми, да. За она публика што бидејќи како што имам забележано доста тие се композиции што ќе подигаат атмосферата. Кога народот ќе чуе нешто интересно, нешто ќе рече окей. Знаеме дека знае тоа да го свирите, дај нешто наше, дај да видиме тој испит дали ќе го помините. Да. И имам и неколку композиции на електрична гитара. Така што ете еден микс на сето она, да речам, што низ години не сум го учил, сум го вежбал. И електрична гитара, соработка, како дојде соработката со PRS? Соработката со PRS дојде пред неколку години, сори, 2010-та мислам дека беше. Значи веќе се 6? Да, 6 години скоро. Преку мој пријател од Романија, Курадос Гандура, инаку организатор на Зио Гитаровој фестивал, тој проба да ме поврзе со со друга фирма за ендорсмент, но потоа ми кажа дека има опција за PRS. Јас му кажав добро, ајде да направиме нешто. А ми кажа, но мораш да ги контактираш PRS, кој се одговорни за Југославија. Тоаш беше тоше Боб Симонов за Македонија, импортер. Јас го контактирав него, тој го контактира Мателе Наси во Словенија.
па кој што материјал наси ги испрати моите снимки на директно во PRS. Аха. И самиот Пол Ред Смит дозна за мене. Имаше едно интересно случување што ми го кажа тоше Поп Симонов кога бил на Франкфурт, не, на Франкфурт Музик Месе, тоа е семинар за музички инструменти. Отишол тоше и се представил на Пол Ред Смит. Даво, јас сум тоше Поп Симонов од Македонија, импортер за PRS, и Пол Ред Смит му рекол: Дамјан? Да, и така што Мателе наси од Словенија ги прати снимките директно на Пол Ред Смит, откаде што добив супер одговор и ми се јави, знам самиот Мате, и ми рече: слушай, ова е сериозно, ќе ти дадам неколку гитари, кажи таму дека сакаш само PRS да свириш. Така што така беше создадена гитарата за Дамјан. Создадена, да, тоа не е гитара, значи специјално по мој мерки или нешто, туку гитара што е веќе во серијско производство, да јас ти им кажам какво дрво сакам, каква боја сакам. И какво дрво сакате, каква боја сакате? Па ти сакам да знам. Па не, ја донесов гитарата да ја видите. Сам. Ке ни пратите фотографија, ама раскажете. Maple neck, ако нешто ви значи. Maple neck, fingerboardот е Rosewood, махагони тело, златни штимери, мислам тоа не е злато, него така се вика. Така се вика, добро, да не сплати не би погрешно. Па да ја брка гитарата по дома. PRS магнети, така да, одлична гитара. Моментално не ја свирам, бидејќи ми фали едно делче тука, некаде го загубив. Од сега ништо, ќе чекаме да ми патат. Друга чара нема? Да, друга чара. Има и луѓе што изработиле за мене гитари, двајца македонски мајстори и еден од Смедерево. Ради имам три хендмейд гитари дома. На вистина? Да. Кои се тие македонски мајстори? Можеме да ги кажеме? Бранко Радулович, Горан од Охрид и Илјани гитарство од Смедерево. И тие со истата таа комуникација беше сакам вака, сакам онака, така или? Да, да, тоа не баш истата, бидејќи ова беше баш по навлеговме малку, што точно сакам. И така да имам и такви. А на Евровизија со која гитара бевте? Мислам дека со Music Man. Да, со Music Man гитара. И како е тоа искуство? Иако вие бевте веќе или на ова гитарското шоу беше пред или по Евровизија, како? После? А после Евровизија, потоа мислам дека беше. Добро. Како испари? Не, беше април мислам дека беше. Евровизија беше во мај. Во иста година. Да, во иста година. Супер. Па Евровизија, не знам, не е некое за музичар, не е некое доживување таму. Јас свирев на плейбек. Испари бев само како така. Па добро, требаше да покажат. И шоу програма, шоу кореографијата, да. А инаку како фестивал. Тоа е фестивал на гей лобито. Сам тоа треба да ме јасно на луѓето. Музички, не знам, има и добри песни, некогаш излегува, некогаш не. Така. Да, супер. И можеби за крај на овој разговор, кажете ми, што е сонот натаму? Настапи, концерти, тоа е сонот? Има нешто друго на формување? Па да. Што? Тоа е, да. Што повеќе настапи? Многу албуми, што? Многу албуми, а се? Се она што би го исполнало еден музичар. Аха. Не знам, посакувате некада на некоја сцена да застанат или како? Како ќе... Ајде, која? Па сите светски. Не знам, од Америка до... Во Америка не сум бил, ето. Ете, додам Америка. Една турнеја низ Америка. Да. Било добро. Да. Како не, пак... Нормално, а не знам, тука е Четкар, може би никаква соработка со него? Сте се обидела нешто и... Како не, со Четкар сме супер пријатели. Добра. Ако нешто испане некоја интересна идеја, зашто да не ја реализирам? А за крај, може би, што би им кажали на оние кои што сега започнуваат? Или што им велите на луѓето кои што доаѓаат на тие мастер или семинари да им кажат, да им помогнат? Што е оно што треба да го знаеш или што сакаш да треба да знаеш, да знаеш дека многу треба да работиш? Да ја сакаш гитарата, што друго? Па треба да си уствари доволно луд за луд. и така малку тврдоглав за да сметаш дека можеш да успееш на музика, бидејќи е стварно претешко. Треба да имаш желба што е посилна од било кој музичар на светот, бидејќи оваа средина е неблагодарна за оваа музика. Така да ако си
доволно спремен да ризикуваш толку многу. Тогаш најрадно и можда нема да успееш во животот, ама барем ако си добар, луѓето ќе сватат дека устари не си ти обичен будала, тоа што не си успеал во животот не, не значи дека си тако. Добро, за крај, со што ќе завршиме? Нешто на гитара може? Зрачиш на сината, тој ќе го добиеш за возврат, ќе ви рече тој. Го нарекуваат македонскиот виртуоз на гитара. Тешко ли е да се заслужи оваа титула? Отворено и искрено, неформално, со Дамјан Печиновски.